Во овој момент нема податоци дека постои некоја потреба од загриженост, меѓутоа радикализацијата и онлайн и поинаку секогаш е присутна. Таа е феномен од кој што ниту едно општество не е до крај отпорно. Меѓутоа во Македонија се градат институциите и особено по нашето членство во НАТО веќе јакнеме поприлично многу. Ако пред членството во НАТО можевме да речам секојдневно да сведочиме на млади луѓе, особено млади кои што се впуштаат во непознатото, најмногу и најчесто преку онлайн, по членството во НАТО и благодарение на информациите кои што на дневна основа ги разменуваме, ние сме навистина малку поотпорна држава во однос на можностите на онлайн радикализација. Инаку како таргет групи, секогаш ги истакнуваме помладите. Категоријата помеѓу 14 години и 25 години возраст е најпорозна во однос на можноста да бидат радикализирани. На радикализацијата не гледаме како на некој лош феномен. Радикализацијата се додека е во кругот на размислување, таа не е проблем. Ние секогаш ја третираме радикализацијата со можност да заврши со тероризам или радикализација која што ќе води кон терористички акти. Таа е особено интересна за безбедност и безбедносните институции и таа се следи. Во доменот на онлайн просторот таа е најмногу присутна затоа што тука е најмногу можноста за неконтролиран пристап, за неконтролирано движење, за следење, отварање. Интернетот е денеска толку моќна алатка што за една секунда може да во однесе на другиот крај на светот и затоа младите се особено незаштитени, да речам, ранлива категорија по однос на можноста за радикализација. Тука веќе може да правиме разлика. Кај младите, тоа е сензационализмот, можноста да бидат исполнети со некакви политички идеи, да бидат насочени кон остварување на радикални цели заради некои други интереси. Кај повозрасната категорија на граѓани, финансиската страна е секогаш присутна. Значи на возрастните од 30-40 години радикализацијата оди заради стекнување на некаква финансиска корист. И има се разбира и кај нас и во странство. Впрочем, не случајно го споменав периодот пред 10 години кога малолетни лица и од Куманово и од другите градови во северниот и северозападниот дел на државата многу често се впуштаа во онлайн непознати преписки. И после тоа, за релативно краток временски период, знаете, дури е интересно за само неколку недели од првиот контакт до комплетна радикализација. Во период од 20 дена имате сосема преобратено дете, младо лице. Во странство и текако. Овде на Балканот, да, би ги истакнал Босна и Херцеговина, Косово, како места каде што радикализацијата во главном се случува онлайн. Доминантно преку онлайн контакти. На почетокот сето тоа беше многу по-сокриено. Па службите мора да ги следат движењата на помладите од Скопје кон Истанбул, од Истанбул со друг превоз до турско-сириската граница и оттаму веќе им се губеше, нели? Односно се губеше можноста службите да ги следат. Во последно време сето тоа се случува пред компјутер, доволно е само пристап до интернет и тоа е тоа. Од тука започнува една, да речам, погрешна приказка која што младите пред се заради нивниот интерес да се станат попрепознатливи и така натаму, се впуштаат во многу опасна работа. Поотпорни сме отколку порано. Порано бевме, да речам, многу по-слаби во однос на капацитетите да се спротивставиме на таквото. Денеска, не само во Македонија, и генерално во регионот, па и во Европа, многу често се организираат различни настани на кои што се дискутира со различни целни групи, најчесто во средните училишта, на факултетите, во невладините организации кои што отвараат теми за значењето и за опасноста која што ја предизвикува радикализацијата. Кога таа доаѓа онлайн, тогаш имаме обврска сите заеднички да провериме што прават нашите деца, што прават нашите ученици, нашите студенти, со кого комуницираат, дали има промена во неговото однесување, дали можеби станал понервозен, дали е повеќе одсутен во разговорите, дали не е заинтересиран за денешниот начин на развој на човештвото. Тоа се знаците преку кои што сите можеме да препознаеме млади луѓе кои што веќе тргнале по тој пат. И ако не успееме навреме да ги препознаеме тие знаци, 3 недели се сосема доволно некој млад човек од сосема пристоен и воздржан граѓанин да стане човек кој што во своите размислувања ќе види на крајот извршување на терористичко дело. Забележана е верската радикализација по однос на исполнување на некои цели на одредени религиозни групи. Меѓутоа, десниот екстремизам исто така е тема која што е присутна во радикализацијата кај младите. Десните екстремистички групи се предмет на следење, на насилниот екстремизам и така натаму.
Меѓутоа, доминантно зборуваме за теми поврзани со верувањата. Манипулацијата всушност е и 100% од радикализацијата. Кога го одвлекувате вниманието на младиот човек и можноста тој да напредува, да биде добар ученик, добар студент, добар граѓанин на крајот и да ги користи благодетите на 21. век во некој уверување дека доколку стори катастрофално дело, терористичко дело, ќе добие некаква награда во задгробниот живот, тоа е манипулацијата која што тие ја прават. И за жал се користат многу често верските принципи. Иако ниту една религиозна заедница, верска група, ниту едно верување не води кон тоа. Нити во Библијата, нити во Куранот, нити во другите свети книги не пишува дека доколку повредите некого ќе добиете нешто на другиот свет. Меѓутоа, манипулацијата доаѓа и од фактот дека младиот човек кој што не е доволно реализиран во својата средина, таму на друго место ќе биде многу почитуван, кон него ќе се однесуваат со исклучително многу внимание, со почит. Сето тоа се манипулации кои што 15 годишно дете не може да ги препознае. Затоа тука е клучна улогата на родителите, на образовниот систем, на нас како општество, како граѓани, да им помогнеме на помладите да ги, да речам, да се држат на страна од таквите принципи. Меѓутоа, се на се, зборуваме за тема која што во македонското општество не е доволно обработена, но не постои ни некоја сериозна опасност. Барем не во овој период. Меѓутоа, мигрантските текови и она што ќе значи, еве, по завршувањето на војната во Блискиот Исток, ќе видиме дали ќе имаме потреба од дополнителна будност по однос на мобилизирање на млади луѓе.